Централно издание на Дневникот на канал Пуст телевизија. Добро вечер. Од кратката најава да проследиме дел од содржините кои ќе следат. Денес започна полагањето на државна матура. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски соапел до матурантите да размислат за запишување на некои од техничките факултети. Меѓународната соработка представува трајна определба на Универзитетот Гоце Делчев. Досега Универзитетот има остварено соработки со над 100 универзитети од целиот свет. Јавното предпријатие Истар продолжува со подобрување на условите во Бања Кежувица. Од денес започна полагањето на државна матура со тестирање по мајчин јазик и литература, кој е задолжителен за сите пријавени кандидати или оно околу 17.000 ученици. Во сите средни училишта во Република Македонија денеска без никакви проблеми помина полагањето на задолжителниот предмет. Во сите средни училишта денеска се полагаше државна матура со тестирање по мајчин јазик и литература, кој е задолжителен за сите пријавени кандидати. Во средното општинско училиште Славчо Стојмински во Штип денес полагаа 180 ученици. Значи денеска е првиот ден од реализирањето на државната матура, се полага македонски јазик и литература. Во гимназијата полагат 180 ученици кои што во 10 часот започнаа со полагањето на испитот. Очекуваме како изминува времето еден по еден да издегуваат, им посакуваме успех на учениците, пријатна работа нормално и резултатите после еден месец, некаде во средината на месец јули, очекуваме да излезат. Полагањето траеше 4 часа. Учениците задоволни од прашањата очекуваат солидни резултати. За мене беа лесни, справам се доволно и немаше проблем на матурата. Какви резултати очекуваат? Солидни резултати. Во гимназиите во Берово и Делчево денеска македонски јазик полагаа 179 ученици. Во Делчевското средно училиште Методија Митевски Брицо државна матура по предметот македонски јазик полагаа 89 ученици. Според правилата дадени од Бирото за развој на образованието и МОН, државната матура се полага во неколку дела. На 9 јуни ќе се полага испитот по математика, за кој се пријавени 2335 кандидати, а на 13 јуни во сите средни училишта ќе се полага странски јазик. Како и во изминатите години, и оваа најмногу матуранти избрале да полагаат англиски јазик, а за останатите странски јазици бројот на пријавени е многу помал. На 15 јуни е закажено полагање по предметите физика, хемија, биологија, бизнис, историја и филозофија. Сите испити почнуваат во 10 часот. Испитниот материјал се носи во училиштата на денот на испитите и потоа се враќа во Државниот испитен центар. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски упати апел матурантите да размислат за запишување на некои од техничките факултети поради недостигот од технички кадар на македонскиот пазар на труд. Па ние во голем број наврати во изминатите посебно неколку години интензивно се обидуваме да објасниме и да промовираме на еден начин и низ бројки да го докажеме фактот дека уписот на техничките струки, односно на факултетите кои што нудат техничко образование, се оние кои што на еден начин обезбедуваат многу поголема сигурност во делот на обезбедувањето на идните работни места, бидејќи и самиот пазар на труд укажува на тоа дека е необходно што повеќе дипломирани студенти од техничките факултети. Од друга страна, има се поголем суфицит на кадар кој што завршува на обштествените струки, така да во оваа прилика уште еднаш би искористил да апелирам сите потенцијални студенти, значи новата генерација на средношколците кои што сега завршуваат, односно новата генерација студенти, да разгледаат и да се заинтересираат повеќе за техничките струки. Меѓународната соработка представува трајна определба на Универзитетот Гоце Делчев, а бенефитот го чувствуваат како студентите, така и наставниот универзитетски кадар. До сега Универзитетот има остварено соработки со над 100 универзитети од целиот свет.
Меѓународната соработка на Универзитетот Гоце Делчев е една од трајните стратешки определби на универзитетот, како квалитетот кој бенефити имаат и студентите и наставниот универзитетски кадар. Во изминатите 8 години, Универзитетот Гоце Делчев воспостави соработка со околу 100 универзитети од целиот свет, а членува и во Асоциацијата на Европски универзитети. Визитинг професори од странство предаваат на скоро сите факултети на УГД. Универзитетот се обидува да обезбеди квалитетна настава за студентите и од тука скоро речиси на секоја единица. Во моментот има визитинг професори од различни места на светот. Тоа се определби на факултетите за кои што процениле дека тие професори во моментот можат да дадат сериозен импакт и подобрување на квалитетот на наставата. И во моментот има скоро 70 на професори од различни места кои што реализираат одредени активности. Посебен квалитет во високото образование е Еразмус програмата, преку која над 150 студенти на Универзитетот Гоце Делчев, еден дел од студирањето, го реализираат на странски универзитети, додека УГД е привлечен за студенти од Турција, Србија, Хрватска и други земји. Од Македонија, најголем е бројот на студенти од Општина Аеродром во Скопје. Во јавноста се наметна прашање дека има многу студенти од Турција. Нема многу студенти, има некаде околу 200 студенти севкупно од Турција во сите изминати години на студирање. Од сите градови на Република Македонија има студенти. Има студенти и од Србија, има студент од Германија на медицинскиот факултет, има студент од Хрватска, од Словенија, од Бугарија, од Грција имаме студенти, од Албанија имаме студенти. Имаме студенти дури и од Африка. Така да, универзитетите се отворени за секој оној кој што ќе пројави интерес. Оно што нашата статистика го покажува во моментот, дека Општина Аеродром има најголем број на граѓани или запишани студенти на универзитетот во Штип. Во пресрет на уписите на Универзитетот Гоце Делчев, оттаму очекуваат и годинава најголем интерес да има за студирање на Факултетот за медицински науки, а изразен интерес се очекува да има и за студирање на Ликовната, Филмската и Музичката академија. Екопак Хит Кочани ангажираше странски експерт од Швајцарија од областта за заштита на животната средина со цел подобро имплементирање на законот за управување со отпад од пакување, кој може да принесе дел од неговото искуство и од моделите кои се применуваат во Швајцарија со цел зачувување на животната средина. Екопак Хит од Кочани на повик од владата на Република Македонија се пријави за ангажирање на експерт од областта за заштита на животната средина и управување со отпад од пакување. По тој повод, во периодот од 29 мај до 12 јуни 2016 година, Екопак Хит Кочани е домакин на странски експерт од Швајцарија, господин Франц Сталдер. Очекуваат позитивни предлози во врска со понатамошната работа, стекнување на нови искуства од оваа област и реализирање на конкретни проекти. Господинот Франц Сталдер е професор од Швајцарија, ќе предстојува во Република Македонија, односно во Екопак Хит две недели и ќе ни помогне да го имплементираме подобро законот за управување со отпад од пакување, пренесувајќи ни дел од неговото искуство, како и дел од моделите кои се применливи во Швајцарија, за да можеме да го исполниме мотото на Екопак Хит чувар на вашата средина. Можам да кажам дека проблемот секаде е исти, односно парите, никој не сака да плаќа за отпадот. Се надевам дека ќе го пронајдеме вистинскиот пат, вистинскиот начин за вас, а исто така и за животната средина. По завршување на неговиот престој овде, ќе следуваат одредени анализи и извештаи кои што тој треба да ги достави до неговата компанија преку која што е ангажиран, до СЕКО и до владата на Република Македонија. Ова значи дека Екопак Хит ќе продолжи со поголеми проекти со цел да се помогне во рекултивирање на градската депонија и во намалување на отпадот од пакување што се наоѓа на територијата на општина Кочани. Јавното претпријатие ИСАР продолжува со подобрување на условите во Бања Кежувица. До месец септември Бања Кежувица ќе добие и нови тушеви. Тушевите во Бања Кежувица Штип се еден од проектите на кои ќе се посвети јавното претпријатие ИСАР. Со инвестиција од 600.000 динари, пред точно една година беше извршена реконструкцијата на машкиот дел од Бањата Кежувица. Предходно јавното претпријатие ИСАР ги обнови просториите за престој на гостите.
Ние како јавно предпријатие до сега успеавме да ги реновираме машкиот дел на бањата комплетно, со нови санитарни јазли, комплетна електрика, водовод, нови плочки, нови тушеви, базенот комплетно го обновивме, прозорите ги обновивме капацитетите за престој на гости, комплетно собите со нов ламинатен под нови ПВЦ столарија, сето тоа платено. Што се однесува до тушевите, заедно со градоначалникот успеавме да заедно со Источно-планскиот регион да добиеме средства. Мислам дека ќе веќе работа е завршена, проектот денес се однесе и ќе започнеме со имаме доделен, мислам дека ни се доделени 20.000 франци, ќе започнеме со реконструкција на тушевите. Сето ова ќе биде некаде до месец август-септември, комплетно ќе бидат завршени тушевите, секоја посебна кабина ќе се биде изреновирана. Тушевите се во катастрофална состојба. Ќе оставивме за крај, значи одивме прво со машката бања, женската претходно беше реновирана и таму имаме мали санации, одредени санации. Според квалитетот и лековитоста на водата, Кежувица е втора бања во Европа, веднаш по Карлови Вари во Чешка. Инвестирањето во подобрувањето на условите во бањскиот комплекс, како за самите граѓани, така и за туристите, представува приоритет за јавното предпријатие ИСАР. Мислам дека граѓаните се задоволни од бањата, бидејќи картата е ефтина, услугите се квалитетни, хигиената ја одржуваме на ниво, парковите површини се одржуваат на ниво, се чистат парковите површини од самиот влез на гробиштата, кај што се влегува више целиот пат, овде кај што ни е пералната, па се до бањата. Јавното предпријатие ИСАР има за цел промовирање на бањскиот комплекс, ставајќи акцент на водите на Кежувица, надалеку познати по лековитоста. Трети ден Штип живее во духот на фестивалот на забавни мелодии Макфест. 31-то издание на овој фестивал ќе остане забележено како достојно исполнување. Со вечерашната финална вечер се заокружува 31-то поред издание на фестивалот на забавни мелодии Макфест. Организацијски достојно исполнување на предвидената цел Макфест заслужува да остане запаметен по бројни квалитетни композиции кои доживеале остварување на сцената во Домот на културата Ацо Шопов Штип. Јас сум презадоволен од целото ова што се случува овде. Од самата организација, од самиот почеток на организирање на фестивалот. И тие што не влегува во финале, што кој имав можност да разговарам, го поделија мислењето на повеќето луѓе дека оваа година Макфест е на да речеме едно повисоко ниво, односно го кажуваат и по социјалните мрежи го пишуваат како враќање на сјајот на Макфест. Музиката е нешто што е најважно во светот. Музиката релаксира, опушта и музиката е јазик кој сите го разбираат во светот. Значи нешто универзално. 31 година Макфест, над 1200 композиции, значи изворено творештво и богатство за нашата забавна музика, а верувам дека таа традиција ќе продолжи. Ова година имаме навистина прекрасна организација. Мирковски како директор, мојот тим од општината начело со мене нормално направивме многу да фестивалот се оди во најдобар можен ред. Новина е што имаме гости од странство, врвни пејачи, имаме одличен ревијален дел. Макфест оваа година понуди многу млади музички имења, оставајќи простор и за надпреварувачи од други држави. Јас би сакал сите да ги видам на оваа сцена, како некоја што се собиравме заедно, но ете, секој сам си одлучува, така да не можам да мерам или да судам дали треба да доаѓат или не. Позната е и најслушаната песна помеѓу двете фестивалски изданија на Макфест. Наградата оди во рацете на Јоце Панов и Зуица Лазова за песната Срце да се отвори. Покрај главната награда од 10.000 евра, втората награда од 7.500 евра и трето наградината песна од 5.000 евра, награда за најдобар аранжман, сценски настап, чија вредност изнесува 1.000 евра. Од оваа година наградата за дебитант ќе го носи името Душан Љубисављевиќ во чест на Дуле, а наградата за најдобра вокална интерпретација Драган Карамфиловски Бојс. Овој викенд во Делчево се одржува тридневниот фестивал на модерни танци и балет Балкан од ПЕ Игра. Главни учесници годинава се гостите од Словенија, инаку ова културно случување во Делчево се одржува по петти пат. Викендов во Делчево се ПЕ Игра. Започна петиот интернационален фестивал на модерни танци и балет Балкан од ПЕ Игра, каде главни учесници годинава се гостите од Словенија.
Концептот од предходните години оваа година е изместен со цел да се афирмираат и локални учесници и исполнители и да се помеша модерното со традицијата, односно фолклорот. Соработката ја продолжуваме бидејќи ние и предходната година имавме гости од Словенија, од Вранско на фолклорниот фестивал на голочките фолклорни средби. Ние бевме нивни гости на нивниот фестивал на прославата на 10 годишнината од општина Вранско. И еве вчера, после успешниот фестивал и денеска се надеваме дека времето ќе не послужи. За втори пат словенците се во Македонија и пријателството помеѓу децата веќе е нераскинливо. Па нама е овде стварно лепо. Ми смо били први пут. Нас овде навистина ни е убаво. Започнавме еден заеднички проект и добивме многу пријателства, кајвас во Македонија и Делчево. И еве сега добивме повторно покана да се дружиме уште еднаш. Дојдемо још и нам е многу убавно да дојдемо још еднам. Утре Македонско-Словенската дружба продолжува со игри и танци, но и со работилница на размена на искуства во модерните игри и фолклорот. Значи, гостите од Вранско ќе учат наши македонски ора, а нашите деца ќе учат словенечки танци. Така да утре еден час ќе имаме убава прилика да размениме едно убаво искуство и фолклорот и традицијата и музиката не познава граници. Се надевам дека ние ќе научиме од нивните игри и тие од нашите ора. Немамо нешто пуно заедничко. Немаме нешто многу заедничко во игрите и песните, но кога се игра, тука секогаш е пријателството и добрите односи. И нашите деца сакаат да научат нешто од македонските игри и тие нас не замолија да научат нешто да играат од словенечките модерни танци. Или тако на модерни плес. Гостите од Словенија, поточно од Основното училиште Вранско Табор, имаат одлична соработка и со Основното општинско училиште Ванчо Прке од Елчево, каде веќе за трети пат се среќаваат и остваруваат меѓусебна соработка во образованието и културата. Па ние ќе се потрудиме максимално да одговориме на нашите работни задачи, да им посакаме добре дојде на гостите и пријатен престој во нашето училиште и се надеваме дека, како што рековме пред неколку години, дека оваа соработка ќе продолжи во иднина. Деца успоставуваат врски, нови пријатели си најдуваат и мислим дека супер ќе ни биде. Фестивалот започна вчера во дворот на Основното општинско училиште Ванчо Прке, а ќе заврши утре во салата на Спомен домот Асном. Деночната управа на Србија поднесе кривична пријава против поранешниот српски премиер и актуелен лидер на опозицијската нова партија Зоран Живковиќ под сомнение дека затаил данок во износ од 18 милиони динари, поточно над 146 000 евра, објави денеска белградскиот весник Блиц. Живковиќ се товари дека го сторил ова даночно затајување во 2014 година како одговорно лице и собственик на приватната компанија Емпреса. Весникот наведува дека според неофицијални сознанија даночната полиција го товари Живковиќ дека извршил кривично дело за кое е предвидена затворска казна во трајање од 2 до 10 години. Постои сомнеж дека даночното затајување било извршено при деловна трансакција со вино во вредност од 90 милиони динари, чиј промет наводно не е евидентиран во деловните книги, пишува Блиц. Додавајќи дека даночната управа официјално ниту ги потврдила ниту ги демантира ваквите информации. Од друга страна, во изјава за Блиц, Живковиќ тврди дека па слуша за сето ова. Турски државјанин вработен како чистач во бегалскиот камп Низип во близина на градот Газиентеп во јужна Турција е осуден на 108 години затвор поради сексуална злоупотреба на деца. 29 годишниот чистач се товари дека на деца бегалци од Сирија им плакал по 2 до 5 турски лири за да имаат сексуален однос со него во тоалетите во кампот. Жртвите биле момчиња на возраст од 8 до 12 години. Осомничениот не ги негирал наводите во обвинителниот акт, бил приведен откако родители на 8 деца жртви го пријавиле случајот. Турските медиуми наведуваат дека бројот на деца кои сексуално ги злоупотребувал обвинетиот најверојатно е многу поголем, но голем дел од нивните родители не сакале да го пријават, стравувајќи дека би можеле да бидат депортирани назад во Сирија. Во Турција престојуваат над 2 милиони 700 илјади сириски бегалци, од кои околу 14 илјади се сместени во кампот Низип.
Американскиот State Department во својот извештај за 2015 година наведува дека корупцијата во комбинација со албанскиот правосуден систем кој слабо функционира, продолжува да ги попречува напорите за воспоставување ред на целата територија на Албанија, јави дописникот на МИА. Во поглавијата за тероризам во годишниот извештај се оценува дека Албанија е поддржувач на напорите за борба против тероризмот во 2015 година и го продолжила учеството во глобалната коалиција за борба против исламистичката држава. Исто така се додава дека Албанија донирала големо количество оружје и муниција за силите во Северен Ирак. Фудбалскиот исток добива нов третолигаш. Тоа е фудбалскиот клуб Кидгол Пекчево, кој што со својата борбеност и одличната игра во четвртата македонска лига, заслужено го освои првото место и од следната надпреварувачка сезона, ќе се надпреварува во третата фудбалска лига исток. Клуб кој што, еве, ќе ги брани боите на Пекчево и мислам дека тоа е чекор напред, затоа што самата општина немаме финансиска можност тоа да го поднесеме, а од друга страна, пак овозможивме услови за сите наши млади спортски таленти да си најдат еве своја разона да си се занимаваат со спорт овде баш на овој стадион. Шлагот на успехот на оваа екипа ќе биде крунисан во недела кога во Пекчево на градскиот стадион ќе се одигра ревијален натпревар помеѓу екипите на Кидго и Кежовица. Љубителите на фудбалот од Пекчево со нетрпение очекуваат веќе од септември да присуствуваат на квалитетни фудбалски натпревари. Откако го освои второто место во женското кошаркарско првенство на Македонија, кошаркарскиот клуб Клубски продолжува со одигрување на пријателски надпревари со помладите генерации. Оваа екипа одигра пријателски надпревари во кадетска конкуренција со врсниците од кошаркарскиот клуб Баскет Дино од Кочани. Ова беше одлична можност децата да се запознаат и да се дружат меѓу себе, а воедно и преку кошаркарската игра да ги проверат своите кошаркарски способности. Кога сме кај тимот на Клубски, ова е најдобриот клуб на истокот во последните 5 сезони во женска конкуренција. Во првата лига има 4 финали, ние едно прво место, освен куп и 3 втори места со освоени 3 сребрени медали. Тренерот на екипата е горд на овие постигнувања и најавува дека екипата нема да застане овде и наредната година најавува нови успеси. Еден од најголемите спортисти во историјата го напушти овој свет и ја обви во тага јавноста која денеска дузна за неговата смрт. Мухамед Али, еден од најголемите боксери и спортисти во историјата, почина во својата 74-та година. По кариерата која заврши во 1981 година, тој заболе од Паркинсонова болест. Пред два дена заврши во болница поради проблеми со дишење, а на семејството му било јавено да се подготвува за најлошото. Името со кое ја стекна светската слава го зеде во 1964 година, кога се одлучи да приде во исламот 4 години откако стана олимписки шампион во полутешка категорија. Во 1964 година Али стана и светски шампион во тешка категорија со победата над Сони Листон. А 3 години по промената на името одби да служи во американската војска и остро се спротиставуваше на војната во Виетнам, оправдувајќи го сето тоа со своите верски убедувања. Поради тоа беше осуден, му беа одземени титулите, а 3 години не смееше да се бори. Во својата голема кариера во 61 меч впиша 56 победи, од кои 37 со нокаут и 5 порази, и е единствен боксер кој три пати поред бил светски првак во тешка категорија. Али во 1999 година од страна на Sports Illustrated беше прогласен за спортист на векот, а и во многу други избори ја добивал наградата за најдобар спортист во историјата. Ова беа сите содржини за Централниот дневник на Канал Плюс телевизија. Ви благодарам на вниманието. Ви посакувам пријатна вечер со програмата на Канал Плюс.